ги продолжуваме ние понатаму телевизија 24 со нашата утринска програма и денеска не е воопшто намерно не беше да имаме двајца градоначалници, меѓутоа ете како се погодува некогаш. Не беше присутен градоначалникот на Темир Капија, а сега наш гостин во утринските часови низ Македонија денес на мое задоволство и градоначалникот на општина Кисела Вода, господинот Филип Темелковски. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Благодарам и јас покрај сите оние активности кои ги имате во текот на денот, што најдовте време и што сте дел од нашата утринска програма. И сега малку во поинаква, поопуштена варијанта може да го започнеме разговорот, без некои веднаш што сработи општина Кисела Вода, што не сработи и така натаму. Јас сакам да слушнеме кој е Филип Темелковски, како започнува денот за еден градоначалник и колку време сме веќе градоначалник, колку помина? Па, градоначалник сум веќе 2 години и 3 месеци, значи нешто повеќе од пола од мандатот сум. Филип Темелковски е сопруг, татко на едно прекрасно дете, така да... Колку е? Имам син кој што е 1 година и 7 месеци. Машала. Да. Да, е живо и здраво. И утрото ми почнува секое утро нормално со него. Бидејќи сега ради вирус и се останато малце повеќе ми е дома, синчето така да одсабаля сопругата трга на работа, јас се грижам за него или поточно првата работа ми е да се погрижам да го однесам кај некој од бабите да го чува во текот на денот или они доаѓаат. Кај нас, а потоа нормално се почнуваме со работните, да, секојдневните работни обврски. Радоста голема е со синчето. Да, нормално, тоа е најголемата радост и така. Да, да се ужива. Кажа дека тоа значи, еве, како некој што има многу активности, како сопруг и татко, си ги исполнуваме своите обврски, меѓутоа и сами со едногодишно дете, не секој татко тоа го уме. Јас морам тоа да го признам. Сепак се уште сте во помала возраст, па треба да го облечеме, па треба да го наместиме, за да поидеме, нели, до, како што кажавме, бабите, а без бабите исто така ништо не можеме. Нормално. Па не, добро, тоа ми се сладки маќи кои што сум ги прифатила, кои што ми се многу убави од во утринските часови, бидејќи ме полнат со енергија за да имам во текот на целиот ден. Тоа што на јас го велам. За жал има периоди кога и не можам толку многу да посветам време или поточно да се гледаме, освен во утринските часови, таква е работата. И затоа утрото ми е резервирано за него, за да можеме во текот на денот да си имаме полна енергија. Прекрасно. Да. Покрај ете обврските како татко, како градоначалник, како започнува денот? Дали сме љубител на кафе, на некој напиток? Мора ли да посегнеме по кафе? Нешто повеќе вака па, да дознаме? Па секој утро реално на работа ми почнува со кафе. Да. Така да љубител сум на кафе пиење, обично го пиам во кабинетот каде што се координираме со раководителите, со секретарот, шефот на кабинетот, подносно тековните активности што имаме, како имаме и нормално почнува денот. Иако официјално секој четврток е приемен ден во општината, кај нас е реално, да. Има ли посета? Доаѓаат ли? Има и тоа, има и премногу барање, за жал, во еден ден не може се да постигнеме, затоа и другите денови, мисля како приемни денови, но со многу помалку време. Така. Е, сега да кажеме оно што, да го започнеме разговорот и да кажеме нешто за општина Кисела Вода. Јас ќе ги повикам и гледачите, поточно жителите, да кажеме, на општина Кисела Вода. Доколку имате конкретно прашање до градоначалникот, слободно може да ги искористите телефонските бројеви, да се поразговараме и да упатиме прашање за што и да е со убав збор. Општина Кисела Вода, кажавме дека сме 2,5 години со како градоначалник. Што е она, како што го прашав и градоначалникот на Димир Капија, па и вас исто, што сме задоволни до сега што сме го сработиле, па потоа ќе кажеме и за она што може би и нешто фали. Да. Гледачите еве од Општина Кисела Вода, нека слободно прашаат и така натаму. Што сработивме за овие? Реално сум задоволен по однос на процентот на капитални инвестиции кои што се направени на територија на општина Кисела Вода. Бројот на легализации решени исто така е задоволително, иако сме општина или поточно трета општина во Македонија по однос на барања, така да колку и да решавате, секогаш, знаете, никогаш не е доста.
Верувам. Да, и најмногу инвестициите кои што ги направивме за најмладите во образованието. Конкретно и во градинките и во основното образование поголем дел од санитарните јасли се сменија, салите, особено во градинките, сите тоалети беа променети, се набави нов инвентар за децата кој што со години не бил сменат и ние уште од минатата година бевме прва општина сметам дека кое што само од собствени средства ги опреми сите градинки со прочистувачи за воздух. А децата не се најважни, нормално, да правилен оние развој. Оние на кои најмногу треба да им обрнеме внимание и еве ве поздравувам за тоа, затоа што их, како велиме, хигиената е половина здравје. Така. Имаме гледачи и ќе ги вклучиме. Добро утро! Дали се слушаме? Добро утро! Добро утро, господине Пепи, повелете! Ве поздравувам, господине градоначелник Тенолковски, поздрав до вашиот татко, од Петар Христовски Пепи, од МТВ, со кој сме правиле многу муабети. Многу муабети у студио 5 за тоа со COVID, за прво така голем бизнисмен. А само ке замолам одрежија малку погласно, за да ги слушам. Голем бизнисмен. Да. Јак бизнисмен. Успешен во својата работа. Многу да ми го поздравите. Од Петар Христовски Пепи, од МРТВ. Благодарам, ќе го поздравам. Вака ни е утринската програма и за вакви разговори. Вие може проблем, би сте навикнати, се... нели во секој случај да бидеме малку по-официјални, меѓутоа не. И по-конкретни, например. По-конкретни, но ќе бидеме по-опуштени малку. Нема проблем. Имаме гледач, ќе го вклучиме во продолжение. Добро утро! Добро утро, госпоѓа Слободанка. Добро утро и до вас. Вака и да го поздравам наш млад, перспективен градоначелник, господин Темелковски. Јас вака ќе бидам позитивна. Многу ми е мило што ми се пружи прилика да му се заблагодарам. Ние сме задоволни, ќе му текне сигурно. Имавме пред 2 години една ние кражба, бевме у 5 дена буквално 3 пати нападнати од лоповот и на крај улица е темна ова она и началникот на полиција вика па обратете му се на градоначалник, кам сега градоначалник, мене ќе ми завршила работа. Му добив телефон негов, позвонив, не ми се у моментот јави, не помина ни 15 минути ми звони телефонот и господин Темелковски ми се јавува. Замислете, јас бев одушевена. Нормално, луѓе сме, нели, пред се. Да, вика, ќе ви треба, му се представив ова она, да, вика, знам, го помолив му, реков темна улица ова она и ми рече, да, прва прилика тогаш беше она ситуација на општини се даваше пари, шом ке добијам пари, ке добијете осветлување. Господине Филип, ви се заблагодарувам јавно, ке ви текне за улица Марко Цепенков, ние осветлеше, имаме тука ние и школа и сега и стално ни гори тамо светло. И многу сум ви благодарна, еве вака јавно да ви изјавам благодарност, му посакувам секое добро и мислам да ќе излегува на граѓаните секогаш кога е во ситуација кога ќе му се обратат граѓаните дека се што може што е во негова можност излегува во негова можност, така. И му посакувам успешна кариера и многу благодарам, пријатно. Ви благодарам и вам, ве оставив да се доискажете затоа што сепак нели кога сакаме и да се заблагодариме од срце тоа го правиме, па еве каде сме помогнале, да за уличните осветлувања, онаму каде што во моментот немало, а некогаш ете крадците го користат тоа, но сте помогнале. Нормално гледаме максимално колку што може да помогнеме, бидејќи уличното осветлување е дел од системот и за безбедност во нашата општина, за кое што и ние како градоначалници сме одговорни. Иако имавме мали проблеми пред новогодишните празници, сепак сега се отстранети. Апелирам до сите граѓани да не известуваат за сите вакви проблеми, да реагираме навремено. Так. И нормално е преку местните и урбаните заедници, таму имаме секретари кои што понатаму до соодветните служби пренесуваат за вакви проблеми, за да може навремено да ги решим. Кои се оние, еве, ке говориме за поубавите нешта во Кисела вода, меѓутоа вие како градоначалник, на кои најголеми проблеми наидовте кога, еве да кажеме, седнавте на градоначалничкото место? Видете, неколку проблеми кои што сметам дека се огромен. Прво, кажав, бројот на нелегализирани или поточно нелегални објекти кои што се на територија на општина Кисела вода. Второ, лошата финансиска состојба, бидејќи во општината. Во општината кога дали се уште така? Не.
Знаете дека минатата година Отлично. Од владата бевме во сите општини помогнати за да се раздолжиме дел и се смени законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа, со која што општините не може понатаму да генерираат долгови. И најмногу што ми пречи, со која што се уште може да кажам дека немаме најден начин како да го решиме, е хигиената. Тоа или поточно процентот на луѓе кои што сакаат да го уништуваат општото или јавното добро. А ги имаме. Ги имаме многу. Ние што правиме? Кој е начинот за да ги спречиме или да ја разбудиме нивната свест дека не треба да ја загадуваат околината? Еве, вие како градоначалник и сами откажувате дека не сте задоволни од општината Кисела Вода, како изгледа или... Не, како изгледа, сум задоволен. Како изгледа? Мислам за нивото на хигиената, да. Или поточно појавување на толку многу диви. Тоа сакам да го кажам. И не само тоа, уништување на парковите, фрлање на отпадоци по парковите. Единствен поточен начин од кој што го имаме е преку комунални редари. Сепак кои работите и со лимитирани средства и тие, а огромна е површината на општината Кисела Вода, ние сме од најголемите скопски општини, така да не може секдека да покриете. Почнавме со градот Скопје во две смени да работиме, понатаму ви се случува во трета, после 12 часот да ви се случуваат такви работи, така да инвестираме во кампањи за подигнување на свеста, сметаме дека и така може до негде да ублажиме оваа состојба, бидејќи ние како градоначалници располагаме со државни или пари на граѓаните. Сите треба да сме свесни дека кога уништуваме некое добро надвор од нашиот дом е исто како во нашиот... Сами за себе. Да, исто така. Како дома да си уништуваме и да си фрламе и се останато, бидејќи тоа е работата на градоначалникот да ги алоцира правилно парите кои што се собираат од граѓаните. Тука ќе се надоврзам на многу наши често гледачи, поточно ми останува така во сеќавање еден гледач кој многу често апелираше за еколошка, да кажеме, полиција. Каде што треба да има строги и ригорозни казни токму за таквите да кажеме вандали, со оглед на тоа дека ја уништуваат просторот каде што живеат. Дали е можно за нешто такво? Возможно е, знам дека градот Скопје заедно со Министерството за правда и за внатрешни работи работат на законски решение за комунална полиција на територија на градот Скопје. Значи такво нешто возможно да се спроведе. Да, тоа сериозно се размислува, носител да биде градот Скопје, обштините да помагаат, бидејќи така и поголеми ингеренции ќе имаат и инспекторите, и комуналните редари, бидејќи со сегашните законски решенија и казните се мали, и се измешани ингеренциите, некојаш треба да почекате представници на МВР. И тук му затоа МВР... не се случува ова што да, не се случува. Тачно, да. Кој ќе имате вие вработени во таа комунална полиција, кои што ќе бидат со сите ингеренции, многу полесно ќе може да се применува законот. Да, јас ќе потсетам еве гледачите, доколку имате конкретни прашања до нашиот гостен, имаме веќе на телефонската линија. Добро, кажете ми вие само од режија и тука сме. Добро ви утро. Добро утро. Повелете. Поздрав до нашиот градоначалник. Конечно Кисела Вода да добие асален градоначалник. Јас сум учителка на Кисела Вода и една од собственичките на имот во Расадник. Добро. Конкретно прашање, кога ќе се донесе планот за Расадник, конкретно знае, градоначалникот имаше некое таму и анкети, и дискусии. Кога тоа ќе се направи конечно? Доколку тоа беше се, ви благодарам. Имајте убаво утро, да одговориме. Значи, планот или поточно деталниот урбанистички план за градската четвртија 14 веќе е по институции. Се бараат мислења да видиме дали треба да се коригира и се останато. Тоа трае сигурно околу еден месец, може и повеќе, така да ќе биде во текот на годината. Дедавме со планот, знаете дека имаше и многу реакции за тој план, да направиме еден баланс помеѓу потребите на општината, на граѓаните и жителите. Верувам, не ви е лесно и вам да балансирате. Видете, од една страна ги имате собствениците на земјиштето, кое што со години, бидејќи тоа е приватно земјиште, плаќаа данок на имота, не може да го користат. Од друга страна, имате и потреби на граѓаните за општо и јавно добро, како и што го нема многу во доволна бројка во општината Кисела Вода, како што се искрени, паркови тоа, и се да. Останат нормално. И за тоа сметам дека се направи еден баланс каде што имаме и доволно зеленило, каде што се предвидени
поликлиника да има таму градинка и нормално да се реши и паркирањето, кој што и сега е проблем во Расадник, веќе имаме ние пуштено тендер. Да, тоа беше прашање од наш гледач за паркинг простор. Вие си ги знаете проблемите со кои што се случува. Тендер имаме пуштено за монтажна гаража во Расадник. Дополнително со новиот детален урбанистички план се предвидува и катна гаража плюс на 4 или 5 нивоа и подземна гаража, со тоа што да се реши паркирањето. Сепак, паркирањето не е само општината или инвеститорите и недоволниот број на паркинг места. Проблемот со паркирањето се прави и кога постоечките паркинг места се користат за друго, како магазини или уопште не се користат. Настанува проблем. Да, ние имавме акција заедно со Министерството за внатрешни работи на места што беа испитано дека има паркинг места, а не се користат од X причини, за подигнување на свеста да ги за граѓаните да се паркираат на обележани паркинг простори. Само казни. Добро, јас не сум, јас сум против казнување, сметам дека доколку може на добар начин да се реши, да се реши казната. Ако може на добар, да. Да, казната да биде последното средство кое што би го користел. Добро, да ги вклучиме гледачите. Добро утро. Дали имаме гледачи на телефонската линија? Дали се слушаме? Добро утро. Добро утро. Добро утро. Повелете. Ја ти честитам за што си донела овака совесен градоначалник. Прв пат да слушнам да некој се интересира за сметот што се фрла и да ги опомени граѓаните. Свака му час. Значи, и го посочи како проблем број еден. Да. Така. И јас викам исто, зашто овие кучињава што ги шетат у паркот, зашто не го ставиш во дневната соба да изврши изметот, а не да го ставиш тука да го газиме? Да е само така, тоа, да. Добро, меѓутоа има и други многу проблеми со кои што се случуваме загадување на околината. Е, сега имам конкретно прашање до градоначалникот. Прво, честитките да му ги пожелам од срце и да настави така, да биде сакан од народот и да кога мисли за народот и народот ќе мисли за него. Господин Темелковски, ќе речем за малку Зоран, пошто со татко му се зна. Филип. Мене ме интересира кога ќе биде направен и дали ќе биде патот Реон Каменик. Над Пинтија е тоа. Имам куќа таму на една пријателка, она нема 24-ка телевизија. Еве, вие за неја прашувате. Па морам да прашам, јас сум широко груда како градоначалник. Ба, ви благодарам, Борец, сега ќе одговориме и на ова прашање. Значи, местната заедница Стаклара Каменик, во буџетот 2020 година предвидено е да се прави нов водовод таму и нормално да се санира дел од улиците. Сега не знам конкретно за која е, најмногу имавме барање за улица 1520. Меѓутоа е во планот. Да, таа така. Ние во планот да се прави, така да мислам дека таа има една од главните артерии таму и другиот влез што е исто во урбаната заедница се прави. Таму имаме мал проблем бидејќи имаше барање од граѓаните за пешачка патека, сепак поголем дел или поточно скоро цело земјиште на таа импровизирана пешачка патека е приватно. Така. И многу е потешко ние да оправдаме зашто сме ги користиле парите во приватно земјиште, таму каде што е државно, да ние помагаме, санираме во рамки на нашиот буџет и нашите можности, ама таму каде што е приватно, верувате во иднина, вие не може да докажете дека сте го направиле со добри намери кога правите нешто на приватно земјиште. Верувам, да. Така да тука за Стаклара и Каменик, главното водоводот во текот на годината ќе се решава и дел од патната инфраструктура. Ако имаме гледачи, да ги вклучиме, режија? Ало. Да, ало. Добро утро. Ало. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете. Ало. Ве слушам. Дали сам на линија? Да, вие сте, повелете, ве слушаме. Многу поздрав до емисијата. Поздрав и од нас. И до градоначалникот. Сакам едно прашање. Да, повелете. Он е запознат со зградата на ФИКО, која се наоѓа на улицата Драга Стојановска. Имаме поднесено барање за легализација. Се заангажира, мислиме, најдобро намерно се заангажира и сакаше да помогне да се прашањето реши.
Da li može da kaže do kada je robotata? Секако? Да. Секако тука е, ке одговориме. Благодарам што се јавивте. А и самиот кажавте дека тоа се едни од оние проблеми со кои што се соочува општината и кои вие сакате да ги решите. На крај не... И за едната, и за другите, и за другата страна. Знаете дека делот, или поточно почетокот на терминот урбана мафија беше во кисела вода и одредени згради и инвеститори кои што завршија како што знаеме како завршија. И со тоа ни останаа веќе цела деценија и повеќе од една деценија, 7 или 8 згради се на територија на општина Кисела вода, кои што немаат имотни листови, меѓу кои и на ФИКОМ зградите, не се само една или две, мислам дека се 4 вкупно. Јас сепак ќе морам да проверам до каде е. Знам дека ние чекавме во сите случаеви, морате да почекате прво судот да заврши. Да. А тие се некои тешки постапки и долги постапки имотно правни, кои што секојаш за некоја страна негативно мора да заврши. Тие се жители на тие на во зградите, значи си имаат свои собствени станови, меѓутоа немаат не поседуваат имотни листи. Да, бидејќи во меѓувреме се затвори фирмата, немала време да направат. Сега мислам дека е за тој случај измени во тек на градба и тоа значи дека проектот со фактичката состојба се различни. И не може да се упишат во катастарот. Али кога ќе влезете веќе во судскиот лавирин да се докажувате кој е собственик, кој го направила, ние како првостепен орган на делување, како општина, мора да почекаме тие што се над нас институции првично да завршат, за да може да и ние да делуваме. Да. А така да слободно, вторник и четврток исто и на урбанизам, приемни денови се во општината, јас ќе ги проверам. Од колку до колку часот? Мислам дека од 9 до 13 се приемни од ден на урбанизам. Ќе им кажам да ќе си добијат налог да си проверам до каде и како. Така да, доколку не сум јас во можност, и секторите се тука отворени за граѓаните, за да може да ги услужиме навремено. Добро. Ако имаме гледач, да го вклучиме. Добро утро. Добро утро. Поздрав до вас. Поздрав и од нас. Вака, сакам да го прашам градоначалникот. Ова населба во Кисела вода е една од најпрљавите на Србија. Дори тоа и го посочивме. Среќи има и паркови. И сега слушнат нешто овака од вашиот разговор дека има парк така голем. Има 2-3 парка тука некои, ама полни се ѓубре. Полни се ѓубре, нема цвекиња, неколку дравца и тоа е све. Паркчето кај киното исто така. Па цвекиња треба малку и да биде почисто, многу е прљава на селбата. Добро. Многу е прљава, ставивте убави канти тие. Не вреди без све ги искршени, никој не ги проверува, да провери некој да го казнат, па да видите дали ќе ги крши кантите. Ви благодарам што се јавивте. Да? Прашувам само дали е во план да се луѓето нема каде додат на лекар, да се прави една амбуланта, да има и во населбава. Да, кажавме. Амбуланта нема од Диша Југославија уште. Го кажавме тоа дека и, се подготвува да, нешто така. И изградите по патот што оди за Драчево, кои се на Пушкинова, дали фасадите ќе се средат. Еднаш, многу лошо изгледа. Добро, ви благодарам. Ке одговориме, повелете. Ние веќе и за ова зборувавме, меѓутоа еве уште еднаш конкретно. Конкретно, да одговориме, ние да. Секоја година одвојуваме средства и за засадување на дрва и за цвекиња, така да сега, обично на пролет, овој период ги садиме февруари, март месец, така да ќе имаме акција за садење и на дрва и на цвекиња по парковите, а по однос на хигиената кажавме. Да. Значи, ние секојдневно се бориме, имаме 40-тина комунални поточно чистачи на територија на општина Кисела вода, сепак огромна општина е. Да, сепак е многу населена општина, така да. За жал, по однос на кантите или поточно столбчињата, исто на наша територија, повише од 48 часа не траат. Тоа е жално, бидејќи, повторно ги кажам, кога работите со лимитиран буџет, гледате максимално да ги искористите парите. Да, затоа, а по однос на фасадите, минатата година ние имавме повик за субвенционирање на енергетско ефикасни фасади. Имаше интерес, одбрани се
три згради кои што ги исполнуваат условите, веќе ќе почнеме таму да ги правиме фасадите. Оваа година повторно ќе имаме повик. Не можеме целосно ние со наши средства општински, затоа ние кофинансираме, но соработуваме тука со Хабитат, кои што даваат поволни кредити и позајмици за граѓаните. Сметам дека е одличен проект кој што долгорочно гледано на сите, за сите има бенефит. Да, помалку се користи електрична енергија и со самата заштеда граѓаните ќе може да го да ја вратат таа позајмици, поточно кредитот што ќе го земат доколку немаат веднаш средства. Ние како општина нормално ги имаме обезбедено нашиот дел од средствата што треба за да може да биде успешен проектот. Убаво. Ако имаме гледаш, да се слушнеме. Добро утро. Дали имаме во моментов режија, ќе ми кажете. Еве вака, кажавме дека имаме отворени денови, значи за граѓаните. Јас тука би сакала да ве прашам. Затоа што вие знаете и вие се соочувате со нив. Кои се најголемите во моментот проблеми со кои што се соочуваат граѓаните или пак што е она што тие најмногу го бараат во последно време од вас? Видете, најмногу се легализациите. Значи сепак таму е проблемот најмногу решен. Легализациите и имотноправните работи се најголеми. Бидејќи како што кажав судското решение или поточно тоа тужби се останат и земат многу време. Бараат од нас како општина помош, сепак ние не можеме се додека нема некое решение. Така да кога имате бројка на легализација, збориме дека барањата во општина Кисела вода беа околу 13.000 барања за легализација, што е процентуално 2/3 од вкупниот број на објекти во општината. Колку и да имате служби кои што работат и се спремни, не може толку да постигнете. Така да тоа е број еден проблем и нормално инфраструктурните. Јас ветив, знаете, предизборно дека на следните избори... Да, имав гледач кој предходно се јави и праша за токму за тоа, за урбанистичкиот план на Кисела вода и изградите. И... Не е само урбанистичкиот, реци инфраструктурата. Инфраструктурата. Ние се водиме урбана општина, која што е во срцето на Скопје, имаме преку 25% од нашето население, нема фекална канализација. Така да ние говоревме дека на наредните избори нема да говориме веќе за тоа. Колку и да не е популистички или луѓето сакаат да гледат нешто, ние сакаме под земја да работиме, да ги решаваме проблемите. Така да, зашто за мене и за било кој градоначалник на општина во 21 век да говорите за фекална канализација е малце не е убаво, така да тука ги решаваме. Имавме проблеми бидејќи немаше доволно проектна документација. Секој градоначалник си терал со своја стратегија, тоа може би е грешно бидејќи нема долгорочна стратегија за општината, така да овие две години ни требаше прво да се стабилизираме финансиски, да се направат тие проекти, да, бидејќи владата во изминатите две години одвои огромен буџет за помош на општините. Така. И тука општините кои што беа поспремни со документација можеше да се покажат колку можат и умеат. Така да сметам дека и во иднина и оваа година имаше повици, соработувам и со Светска банка и со Европската унија и со амбасадите. За да подобриме состојбата. За да подобриме, да, али за сето тоа ви треба проекти. Имаме гледачи, па да ги вклучиме да видиме што нешто ги интересира за општина Кисела вода да постават прашање. Добро ви утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро, ве слушаме, повелете. Јас се јавувам од населбата Драчево, од зградата, стакларската зграда и ме интересира за кантите, бидејќи се однесени, сите се украдени, а ѓубрето стои така надвор. Како депонија? Како депонија, да, и чистат луѓето, се гледа дека чистат, ама ѓубрето стои надвор од контейнерите. Дали имаат они во план тука да донесат нови контейнери, два? Ви благодарам. Ви благодарам што не следите, што се јавивте. Значи, ќе пренесеме до комунална хигиена и до градот Скопје, бидејќи контейнерите се надлежност на комунална хигиена. Така. Скопје малце е специфично, бидејќи имаме двостепено управување, каде што така. Имате и општините, и градот Скопје. Комуналната хигиена е под градот Скопје. Ќе интервенираме дополнително ние како општина,
набавивме оваа година околу 200 канти, мислам дека се за домакинствата, таму каде што не може да се постават континери, тоа се обично по местните заедници кои што не се толку достапни, се со помали потесни улици, за да може и докај нив полесна комунална хигиена да го третира отпадот. Така да, за ова ќе пишем и официјален допис до градот Скопје, за да може да се интервенира. Добро, имаме, гледаш да го вклучиме? Јас мислам дека немаме ништо против. Или дори вие, дури градоначалникот кажа, слободно може гледачи да вклучите. Да, нема никаков проблем. Добро утро. Ало. Добро ви утро, ве слушаме, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. Се слушаме? Да, повелете. Се јавувам од населба Драчево. Така? Прво, поздрав до вас таму. Благодарам. Друго, да ги пофалам дека две убави улици направија. И асфалтира убаво све, нема збор. И патот што е за Лисиче е добро направен. Есте, ја прашувам градоначалникот, дали е во негова надлежност, не знам. Добро. Дали е во програма да се продолжи патот од Пинтија према Драчево? И друго, низ населба на Драчево, по улиците споредни, да речам, од овие главниве, се многу во лоша состојба. Има дупки, не можеме со коли додиме. Дали се превзема и на тоа нешто да се санираат тие улици, сепак со коли вървиме, не можеме да поминуваме. Многу се раскопани, тие се стари улици, али сепак да се одржува. Добро го посочувате и како проблем, кој сакате секако како граѓани да се реши. Ви благодарам што не седите и што се јавивте, ќе одговориме. По однос на првомајски или продолжувањето од Пинтија до населба Драчево, тоа е градска улица, но тоа што го знаме дека градот заедно со владата обезбедуваат средства за да се продолжи. Дали сега сепак изборите наместо во декември ќе бидат во април, така да кога и како ќе бидат обезбедени средствата поради изборите, сметам дека после изборно ќе биде. Тоа е во план и програма на градот Скопје за да се за да се реши тој проблем. Однос на споредните улици, точно е дека ние многу повеќе инвестиравме во целосна реконструкција, освен само во крпење. Сепак, буџетот го имаме поделено и за крпење, и за, и за целосна реконструкција. Чекаме да отворат асфалтните бази, негде кај крај на месец февруари, почеток на март, ќе се санираат, како што ги викаме, ние и ударните дупки на територија на Обштина Кисела вода. Тука соработуваме, повторно ќе кажам, со урбаните и местните заедници, со секретарите и председателите, кои што го информираат комуналниот сектор, кој понатаму треба да се грижи за тоа. Така, ако имаме гледачки, го вклучиме. Тука некаде и сме пред самиот крај со разговорот, затоа што градоначалникот има свој обврски. Добро утро. Дали имаме гледач? Добро утро. Добро. Не можеме во моментот да имаме. Меѓутоа, ајде, дали се слушаме? Еве уште еднаш, обид. Добро утро. Ало. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете. Може да ме вклучите да поставам прашање? Да, во програма сте. Разговарате со мене. А, добро, благодарам. Сакам да го прашам градоначалникот дали знае дека на улицата Невена Георгиева, Дуња, број 5, постои невладината организација ХОПС, каде што се лекуваат сите наркомани од Македонија. За инцидентите и за непријатните слики што ги гледаат децата, а оваа куќа се наоѓа меѓу три училишта, дали е запознат и дали е пријавено од граѓаните на оваа и на блиските улици дека не се задоволни со тоа што ваква организација, значи без да имаат луѓето против да се лекуваат наркоманите, туку имаат против што е сместена во приватна куќа. Благодарам, пријатно. Ви благодарам, ви благодарам. Еве и вие апелиравте и кажавте нешто што може би не сме запознаени или сме? Запознаени сме уште минатата година кога се отвори, кога се отворија поточно просториите на ХОМПС на Невена Георгиева Дуња, ме запознаа граѓаните. Сепак, таму не се лечат. ХОМПС е невладина организација која што им помага на зависниците со медицинска помош. Поточно да имаат по-хумани и по-хигиенски услови. Тука е ХОПС нормално и со психијатриски поточно помош и се останато.
целна група им се зависниците. Јас ќе имам средба со КОПС да видам кој е точно дејноста што ја прават таму. Тоа што го имам како информација дека таму не се лечат, него таму некогаш взимаат одредени лекови кои што не може да ги набават во болницата за зависности. За жал, знаеме дека болницата се наоѓа на територија на општина Кисела вода. Министерството за здравство почна процес за дисперзирање на дел од пациентите, иако оди споро, јас сум среќен што најдовме на министер кој што сака да го реши проблемот и знам дека до крајот на мандатот ќе биде тоа решено. Апел е до моите колеги да ги прифатат новите центри кои што треба да се отворат, бидејќи ние сме градоначалници кои треба да се грижат за сите граѓани. И ова се граѓани кои што се жители на некоја општина. Општина Кисела вода нема толкав капацитет да ги зема целото Скопје. Секој од цело Скопје, зависниците или поточно не се полни, зависници. Зависници се, да. Така, затоа треба секој да си има подеднаква одговорност за да се реши тој проблем. Знам дека и во Карпош има отворена поточно во 8 септември, веќе со години работи, и може да се види дека нема такви проблеми како што ги имаме ние. А тоа е само затоа што се една мала бројка на луѓе која што лесно може да се контролира. Кога ги имате толкава бројка на едно место, веќе е проблем. Така. Да, одговоривме еве и за ова и очигледно дека сте и запознаени. Нормално со Хопски имаме за првичното прашање уште еден состанок. Да видиме бројката на лица кои што посетуваат нивните простори и што која дејност точно ја прави невладината Хопс во тие простори. Тука дали одговоривме на гледачката за поликлиниката или за амбуланта која значи, да не заборавам. Амбуланта општината Кисела вода има амбуланта во Драчево. Драчево е дел од општина Кисела вода. Така. Во другиот дел на општината немаме, со тоа што во новиот детален урбанистички план за градскиот четврти 14 се предвидува да имаме здравствен дом таму. Се радам доколку во текот на годината се донесе тој детален план, веќе ќе почнеме и со реализација. Тоа е едно предизборно ветување кое што го имаме до граѓаните и кое што треба да се реализира. Да. Ние сме една од ретките општини кои што нема поликлиника на својата територија. За жал, немаме ни доволен пристап ни до државна, до клиничкиот центар, бидејќи такви се па и линиите на ЈСП. Но се има во план. Да, нормално тоа беше едно од клучните ветувања. Така. Да. Тука некаде пред самиот крај, да не должиме многу, јас би сакала да прашам и следно. Како е да си градоначалник, како е чувството или што е должноста како градоначалник на Кисела вода, како вие се носите со тоа, со оваа функција, веќе 2,5 години? Па можете да видите од прашањата дека да се биде градоначалник и дека си задолжен за се. Да, така од хигиена до здравство, образование, инфраструктура. Лесно така е да се соочуваме. Не е ич лесно, си има многу предизвици, има многу нервози, полека, знаете, се прави тимот, сметам дека, иако 2 години сум градоначалник, се уште не може целосно да кажеме дека сме екипирани во нашата општина. Тоа пред се и затоа што и законите се такви кои што се донеле за јавната администрација. Имаме сектори кои што одлично си работат. Имаме сектори кои што им треба подобрување. Така да си има свои предизвици, си има нервози, но нормално има и убави работи. Секој дневно запознавате нови луѓе, решавате проблеми. Која е најубавата работа од општината Кисела вода? Па, најубавата работа е кога имате можност да решите нечив проблем. Да израдувате некого, да знаете дека сте направили нешто добро. Така е. Па затоа сме и градоначалник за доброто на сите оние кои не гласале. Така е. Многу благодарам за одвоеното време и што бевте дел од Македонија денес. Одговоривме на гледачите и, како што кажав, без никаков проблем, веднаш се согласивте да ги вклучиме, затоа што сме дел од нив, нели? Тие се оние кои треба да прашаат, кои сакаат да знаат и така натаму. Ке ви посакам многу успех во работата и за сето она што ке ги интересира граѓаните. Ке сме во комуникација, во контакт, па ке видиме што е оно што можеме да сториме за нив за оваа општина поточно. Благодарност на поканата во било кое време кога сметате дека има потреба или поточно кога, па и ние кога мислиме дека треба нешто да се пофалиме, се надевам дека ќе продолжиме да се работуваме. Така. Благодарам уште еднаш, секој е добро.